двата натпревара на Македонија на мини-скандинавската турнеја ексклузивно на македонската телевизија. Во паузата од мундијалските квалификации, нашата фудбалска репрезентација ќе гради само доверба и ќе се обиде да напредува на листата на FIFA во дуелите со Шведска и со Норвешка. Иако без Пандев, целта на Македонија ќе биде квалитетен дуел во Малме, без разлика што Шведска е 60 места подобро рангирана и ќе биде предводена од волшебникот Ибрахимович. Во претходните меѓусебни пресметки, Шведска во 2001 двапати славеше, во Гетеборг 1-0, во Скопје 2-1. И сега е фаворит, но нашите фудбалери многу пати потврдиле дека се специалисти за пријателски дуели. Шведска-Македонија директно на МРТ1, понеделник во 19 часот.